Украдени 30 пловидбени знаци за регулирање на езерската пловидба. Крадците оперирале од Радожда до Љубаништа вдолж брегот на Охридското езеро. Тие ги украдија алуминиумските пловидбени знаци кои минатата сезона ги постави Министерството за транспорт и врски. Направија 2000 евра штета, но и ја доведува во прашање безбедноста на водениот сообраќај. Станува збор за една дрска кражба, поготово на предмети кои што придонесуваат за зголемување на безбедноста. Значи, се работи за пловидбени знаци кои што некому некогаш со некаква сугестија со самата нивна содржина може да спасат човечки живот. Апелираме да не се тоа да не биде појава која што сериски ќе се повторува. Знаците се изработени од алуминиум и можат единствено да се препродадат како отпад. Затоа од Охридската капетанија апелираа до откупувачите на метал да бидат внимателни и да пријават. Самиот еден пловидбен знак не може да служи за ништо друго освен за она намена која што има. Единствено може да се фрли само во отпад и апелирам исто до собствениците на трговија со секундарни суровини да внимаваат какви материјали ќе добиваат, односно доколку добијат нешто што асоцира на пловидбен или воопшто може би сообраќаен знак да алармираат во полиција. Капетанијата на пристаништа на Република Македонија ќе ги обнови пловидбените знаци, бидејќи без нив е загрозена безбедноста на езерската пловидба.